Околу 200 граѓански активисти од 70 граѓански организации од цела Македонија здружени во нова платформа «Заслужуваме подобро». Бараат итна промена на начинот на управување на државата. Денес од центарот на Струмица ја повикаа власта да обезбеди подобра живеачки и подобри услови за живот во градовите и селата. Сметаа дека токму граѓанските активисти преку граѓанските здруженија треба да бидат коректив на политиките на државната власт. Заслужуваме подобро е граѓанска акција во која ние граѓаните зборуваме за нашите секојдневни проблеми и бараме итни промени за подобар живот. Ние веруваме во капацитетите на нашето општество, во разумот на граѓаните и тргнувајќи од нашите права и потреби, сакаме да обезбедиме подобар живот во сите населени места, градови и села. Нашите активности се однесуваат на пополнување на празнините што се настанати со активностите на политичарите, реалните барања и секојдневното живење. Ние, граѓаните, сметаме дека треба да зборуваме за политика, гласно и јавно, бидејќи политика е нашето секојдневно живење, па и нашиот живот. Ние, граѓаните, сметаме дека треба да го креваме нашиот глас секој ден, а не само на денот на изборите. Активностите што ги преземаме во главно се однесуваат и ги опакјаат повеќе обштествени сфери и целта ни е преку активизмот, ние граѓаните да упатиме порака дека политиката ни припаѓа, нами дека имаме право да ја критикуваме власта и од неја да бараме да биде подобра или да си замени. Активистите на оваа граѓанска акција сметаа дека на секој обштествено поле има уназадување, квалитетно здравство, подобар стандард, пристојни училишта и образовен систем. Политики за задржување на младите во државата, а нивно иселување се само дел од главните проблеми, на кои треба власта да бара начини за нивно решавање. А покрај квалитетното здравство заслужуваме и повеќе од парче леб. Во последните 5 години трошоците за живеачка се зголемени за 2984 денари, а просечната плата е зголемена за само 407 денари. Бараме влада која ќе обезбеди основни услови за живење, имаме право да бараме од државата да обезбеди социјална правда, економска благосостојба и напредок како на личен, така и на професионален план. Ние заслужуваме власт која нема да ги задолжува нашите деца, нема да не задолжува нас, а ниту пак нема да ги задолжува нашите внуци. Ке бараме влада која што нема да се луксузира, туку ке мисли народот и ке се справува со немаштијата. Исто така заслужуваме и честна власт. Не прифаќаме ништо друго, освен политичарите да работат во интерес само на граѓаните, да ги трошат парите како што треба, да се трошат пари само во интерес на граѓаните. Демократијата не е само за време на избори, односно еднаш во 4 години. Ние имаме право постојано да ја преиспитуваме и менуваме власта. Во текот на следните месеци, представници од оваа граѓанска акција ќе спроведат теренски разговори, настани и медиумски активности низ целата држава, со што граѓаните ќе добијат можност да разговараат за своите секојдневни проблеми и за потребите за подобар живот.